Тредневник на К3. Добро вечер, почитувани гледачи. Ова се најавите за денес. Оптимизам од управата на јавното предпријатие Водовод за изнаоѓање решение поради исклучената струја. Побрза ќе биде исплатата на породилното отсуство. За време на несреќата на Airbus A320, еден од пилотите не бил во кабината. Вардар тргнува по триумф во СЕХА лигата. Вработените во ФЗЦ Куманово со нетрпение го очекуваат новиот доминантен сопственик. Велат продажбата на мнозинството акции само ќе допринесе за успешно идно развивање на гигантот, чии што производи познати се не само во Македонија, туку и пошироко. Веста за новиот сопственик, кој се уште официјално не е назначен, е радост за нас, велат работниците. Очекуваат фирмата да ги задржи сегашните, но и да ги прошири производните капацитети и со тоа да вработи нови. Вработените од ФЗЦ со олеснување соопштија дека купени се 234.158 обични акции кои имаа право на глас и кои беа во сопственост на Експорт-импорт банката која во стечај. Акциите беа купени на јавна аукција која се одржа завчера, како што вчера објави К3 телевизија, а потврдија и вработените и Гранковиот синдикат за енергетика, индустрија и рударство. Доминантниот сопственик е домашен инвеститор. Се уште не може да се кажат имиња, бидејќи треба да помине законски предвидените рокови и да се регистрира новиот сопственик во Централниот регистар. И се надеваме дека новите собственици ќе активираат фабриката ќе работи како што е работела, ние ќе земаме плати како што сме земали, како што до сега сме се земали, значи бевме едни во Македонија најдобри. Мислам дека фабрика има име и реноме и знаење. Од нивното прво создание, пошто уште немаат писмен одговор од Експорт-импорт банка, како е дошло до купување на ова фирма, на приватизација, на земање на веćинскиот дел на акции. Прво најавање е дека планираат да уложуваат во фабрика, да почнат со купување на трака, после подпишаните договори за 7 дена што имаме рок да се подпишат договорите и дека имат голем план за будуќност на фабриката. Во исчекување на новиот сопственик, вработените од ФЗЦ 11 октомври Куманово се надеваат дека ќе останат вработени и дека фабриката ќе се развива успешно и ќе понуди одлични услови за работа и на сегашните, но и за идни вработени. ФЗЦ 11 октомври е производител на цевки, шупливи излабени профили и слични производи од чилик. Фабриката произведува цевки за гасовод, така што во следните неколку години би можела да добие добар бизнис, имајќи ги во предвид плановите за гасифицирање на земјата и регионот. ФЗЦ беше споменувана и како можен иден партнер на руската Стројтангаз, која го гради гасоводот Клечевце-Штип. Коме, пошто и овие се биле под држава акции, под Народна банка, помош од држава ќе ги зима тендерите, дека очекуваме во Србија да се гасифицира, Бугарија се гасифицира, значи фабриката наша реков дека има перспектива, значи фабриката е перспективна, има многу знаење, има кажи га моментално ако само се Скопје гасифицира и фабриката влезе во гасификација, значи тоа е за вработените во фабрика и за собствениците ќе има и работа и ќе има заработка за сите. Во ФЗЦ има околу 770 вработени. Втор ден како јавното предпријатие Водовод е без струја. Поради долг од 60 милиони денари, ЕВН ја исклучи електричната енергија во ова предпријатие. Од управата на Водовод се оптимисти дека ќе најдат решение за исплатата на долгот. Неколку објекти во рамките на Кумановското локално јавно предпријатие Водовод 2 дена останаа без електрична енергија, откако ЕВН ја исклучи поради неплатени сметки од 60 милиони денари. Од управата на предпријатието вела дека се работи за управната зграда на Водовод, резерварите на улицата Бајрам Шабани, резерварот во населбата Карпош и неколку наплатни центри. Претходниот период и покрај сите наши напори за доведување во нормала, со зголемување на приливи и намалување на трошкови, за останатите долгови кои што ги имавме према ЕВН се причина поради која што пред 2 дена се исклучени неколку објекти на ЈП Водовод од редовно снабдување со електрична енергија.
Стојковски оптимистички вели дека во наредниот период ќе најде можност да го реши проблемот и ова предпријатие да добие електрична енергија. Од Евана информираат дека се отворени за разговори и изнаоѓање на правилно решение за сите недоразбирања околу плаќањето на сметките на своите корисници и за оние кои се од интерес на поголем број граѓани. Оттаму објаснија дека конкретно за водовод и за сите корисници важат законските правила на снабдување, односно секој колку што има потрошено ќе треба да плати. Денеска во Центар за култура Трајко Прокопиев беше одржана манифестацијата Отворен ден со младински организации, на која се представија вкупно 15 младински организации од 8 градови од регионот. Настанот има за цел да им овозможи на младите да се вклучат во некоја организација. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев денеска беше одржана манифестацијата Отворен ден со младински организации во рамки на проектот Инспирирај младинско учество. Настанот е во организација на Центарот за меѓукултурен диалог во соработка со Националниот младински совет на Македонија, а има за цел да промовира младинска вклученост и информирање во некоја од присутните организации. Идејата е младите во тек на денот, во наредниве 3-4 часа, да може да дојдат да се информираат што организациите им нудат и на кој начин може да се приклучат. Вакви настани не се нешто ново, но се нешто многу битно, затоа што на овој начин младите може да сватат како функционира граѓанското општество, но и како функционира општеството во целост, да се вклучат на различни теми кои нив ги интересираат и да бидат активни граѓани, кои што се надевам дека пред се ни е на сите нас една заедничка цел. На манифестацијата се представија вкупно 15 младински организации од 8 градови од регионот, вклучително и Националниот младински совет. На манифестација од ваков тип за прв пат учествуваме, инаку на штандов заставуваме две организации од Крива Паланка, Граѓански центар за одржлив развој ЕГРИ, од кој што произлеговме ние како помлада генерација која што одлучивме да направиме сопствена организација младинска, така да очекувам дека од целиот настан ќе произлезе една добра соработка и дека ќе биде во бенефит на сите. Ќе повикувам сите млади кои сакаат да се вклучат во вакви активности, да не размислуваат два пати, бидејќи јас сум еден од волонтерите кои спонтано почнав и сега редам успеси. Овој настан се организира за прв пат во североисточниот регион, а како контакт точка е Центарот за меѓукултурен диалог преку кој младите може полесно да добиваат информации за Националниот младински совет. Културната понуда на Крива Паланка ова пролет ќе биде збогатена со уметноста на подвижните слики. Од Народната установа Центар за култура Крива Паланка најавуваат по една филмска проекција неделно во киносалата, а репертоарот стартува вечерва со филмот и понатаму Алис. Од вечерва во Кривопаланичкиот дом на културата се почнува сезоната на редовни филмски проекции што подразбира по едно прикажување неделно. Најчесто вечерите кон крајот на работната недела ќе бидат резервирани за филмските остварувања, информираше првиот човек на Националната установа Центар за култура Крива Паланка. Направивме еден план во наредниот период во Крива Паланка да се потрудиме, значи филмските проекции што ќе бидат во Центарот за културата, да има повеќе проекции, значи најмалку еднаш неделно да има една проекција и се потрудивме, направивме значи еден договор со една дистрибутерска куќа да ни доставуваат најновите филмови, значи поквалитетни филмови, да има што поголема посетеност. Во тој дел значи направивме некои напори, пуштивме и гратиси, да има се со цел да ги привлечеме и граѓаните, значи да има што поголема посетеност. Се надевам дека сите ќе се одзват на овој повик, ќе доаѓаат и ги погледнуваат филмовите. Значи правиме напори се што може да заживее киното во Крива Паланка. Репертоарот ќе биде отворен вечерва со американската драма и понатаму Алис. Филмот ја раскажува приказната за Алис, односно за животните перипетии на оваа угледна професорка по лингвистика. Меѓу звучните актерски имиња во филмот се Џулијан Мур, Алек Болдин, Кристен Стюарт и Кейт Босворт. За сите влюбеници во уметноста на подвижните слики во киноамбиент, влезниците ќе чинат символични 50 денари, а почетокот е во 19 часот.
Балетското студио Ден студио Маки понатаму продолжува да реди низ за успеси. На меѓународниот надпревар кој се одржа во Виена се здоби со 4 први места, 1 шесто, 1 седмо и 1 12 место. Тие велат дека не застануваат туку и понатаму продолжуваат со работа и со редење на уште повеќе успеси. Ден студио Мак учествуваше на меѓународен надпревар во Виена, каде што се здоби со повеќе награди. На надпреварот учествувале повеќе земји од Балканот со многу дисциплини. Ние се спремивме со 7 кореографии во шоу-денс, хип-хоп, стрит шоу-денс, модерен, контемпорари, каде што земавме 4 први места, 1 шесто, 12 и 7 место. Беше многу напорно, секој ден имавме проби, секако дека не е лесно да се спреми една кореографија, да се синхронизира, да се увежба, бидејќи се работи за различна возраст, некои деца се почетници, некои се веќе по 3-4 години членови на нашето студио, така да сепак сме задоволни со нашиот пласман. Кореографиите се спремени од страна на Мерлин Стојановска и Сара Неделковска. Тие се надеваат дека наредната година, која ќе земат учество на надпреварот, ќе имаат уште поголеми резултати, како и дека ќе одат со уште повеќе кореографии во повеќе категории. Од Ден студио Мак продолжуваат со работа. Сега се подготвуваат за државно првенство, кое ќе се одржи на 29 март во Скопје, во салата Борис Трајковски, каде ќе настапат деца од 4 до 12 години. Во мај ќе заминат во Задар, во Хрватска, на меѓународен фестивал, каде ќе настапат трета година поред. Тие исто така го најавуваат и нивниот фестивал Денс Фест, кој ќе се одржи на 30 мај во националната установа Трајко Прокопиев. При контрола на турски автобус, вчера на граничниот премин Богородица се откриени 2 килограми хероин, кои биле во 4 црни кесички обвиткани со селотеп. Вчера вечер на граничниот премин Богородица при контрола на автобус откриени се 2 килограми хероин, за чиј шверц се осомничени македонските државјани, 39 годишниот ДД и 51 годишниот АД. Другата ја набавиле во Истанбул и сакале преку Македонија да ја транспортираат во Швајцарија. При детална контрола на автобусот, дрогата е пронајдена во багажниот простор и била спакувана во 4 црни кеси во торба со дупло дно. Против осомничените поднесена е кривична пријава, одредена им е мерка притвор во трајање од 30 дена. Побрза исплата на надоместоци за боледување и породилно отсуство најави директорката на Фондот за здравствено осигурување на Македонија Кристина Христова. Од 15 март стапија во сила измените на Законот за работни односи со кој фондот ја продолжи со исплаќање на доместок на плата за време на породилното отсуство на сите осигурани лица на кои им престанал договорот за вработување на определено време. За сите нови барања за породилно отсуство поднесени од 16 март важат досегашните законски одредби за остварување на правото, но сега со загарантиран надомест за лицата вработени на определено време, посочи веде директорката на Фондот за здравствено осигурување на Македонија Кристина Христова. Истовремено фондот работи на воведување административни олеснувања во постапката за барање на надомест за боледување или породилно, а целта е да се скрати времето на чекање за првата исплата на породилното отсуство. Представници од Асоциацијата на воени атешеа во Република Македонија од 11 земји од светот денес ја посетија општина Крива Паланка во рамки на планските активности за посета на командни единици во армијата на Република Македонија. Во Крива Паланка беше организиран прием на 11 воени аташеа од земји ширум светот кои се дел од Асоциацијата на воени аташеа во Република Македонија. На средбата во рамки на редовните плански активности на Асоциацијата присуствуваа генерал Стојан Димчов, доајенот на Асоциацијата на воени аташеа во Република Македонија Дженифер Форд и аташеа од САД, Велика Британија, Полска, Украина, Кина,
Норвешка, Австрија, Грција, Италија, Русија и Србија. Посетата на Крива Паланка е предвидена како посета на место со богата историја и култура, истакна генерал Димчов. На почетокот сакам да се заблагодарам што имаме ваква прилика и ние од армијата и посебно нашите војни пријатели, војни представници од повеќе држави и на вас, посебно на вас, што од првиот момент прифативте да ја реализираме оваа убава идеја да луѓето ја видат оваа ваша општина многу успешна во една од најуспешните во Македонијата. Презентирајќи ја Крива Паланка како рударско градче и рурална општина која го носи епитетот Источна порта на Македонија кон Европа, градоначалникот Алексовски им посака пријатен престој на војните аташеа. Денеска сме домаќини на војните аташеа и на представниците од армијата на Република Македонија во нашиот град. Баш ми е драго што можам да им искашам едно срдечно добре дојде и ми е драго што еве ја избраа Крива Паланка да ја посетат на денешниот ден. И доаинот на Асоциацијата на војни аташеа во Република Македонија, Дженифер Форд, го истакна своето задоволство од посетата на градот. Very happy to be here in your city. It's a beautiful drive up, and we look forward to spending some time here and look forward to visiting the monastery. Thank you for your hospitality and thank you for welcoming us. По видеопрезентацијата за културно-историските знаменитости на градот, војните аташеа го посетија манастирот Свети Јоаким Осоговски. Европската Унија понуди 1 милиарда евра помош за подобрување на инфраструктурата во регионот. За време на несреќата на Airbus A320, еден од пилотите не бил во пилотската кабина. Руската вселенска агенција ќе почне да испраќа туристи на меѓународната вселенска станица. Европската Унија на состанокот на министрите за надворешни работи на земјите од Западен Балкан понуди 1 милиарда евра помош за подобрување на инфраструктурата во регионот. Тема на конференцијата одржана во Приштина е изнаоѓање нови механизми за поддршка на регионалните инфраструктурни проекти. На конференцијата присуствуваа високи представници од Македонија, Црнагора, Босна и Херцеговина, Србија, Албанија и Косово. Овие проекти ќе бидат финансирани со европски средства и треба да бидат реализирани до 2030 година. Проектите ќе бидат разгледани на состанокот на премиерите на 6 држави закажани на 21 април во Брисел. Проектите ќе опфатат создавање на автопат што ќе ги поврзе Косово и Србија, како и изградба на нова магистрала од Белград до Јадранскиот брег во Албанија. Конечната одлука ќе биде соопштена во август во Виена, каде ќе биде презентирана конкретната листа со инвестициски приоритети. За време на несреќата на Airbus A320, еден од пилотите не бил во пилотската кабина. На почетокот од летот го слушаме екипажот нормално, потоа слушаме звук на седиште кој оди назад, отварање на една врата која потоа се затвора, потоа звук од врата по која се чука за да се затвори и потоа нема повеќе разговор помеѓу пилотите се до падот, изјавил извор близок до истрагата. Тој исто така изјавил дека двајцата пилоти зборувале на германски. На крајот од записот алармите назначуваа дека авионот се наоѓа на голема близина до тлото, наведува изворот, без да може да каже кој бил во пилотската кабина, капетанот на авионот или копилотот. Француското радио БФМ објави дека пилотот, кој не бил во кабината, се обидел да влезе во неа. Прво тој чукал тивко на вратата, потоа се посилно и посилно и се има впечаток дека се обидувал насилно да влезе во неа пред фаталниот удар во планината. Засега нема официјална потврда од истрагата на овие информации. Синоќа истрагата истакна дека нема објавување на причини за несреќата, а директорот на Бирото за истрага и анализа на цивилниот авиособраќај Реми Жути потврди дека тонскиот запис на првата црна кутија може да се анализира. Тој притоа нагласи дека авионот летал се до сударот со планината и дека немало експлозија во воздухот. Наскоро Руската вселенска агенција ќе почне да испраќа туристи на меѓународната вселенска станица и на тој начин ќе ги компензира парите што ќе ги изгуби кога Американската национална вселенска и аеронаутичка администрација ќе престане со финансирање на превозот на своите астронаути.
Во период помеѓу 2001 и 2009 година русите имаа вакви туристички тури, но таа програма беше прекината кога во мисиите во меѓународната вселенска станица се приклучи и НАСА со испраќање своји астронаути, па беше потребно повеќе места за нив. Но програмата повторно ќе биде покрената за да се надоместат загубите, затоа што НАСА повеќе нема да ги исплаќа своите астронаути во Вселената со руските ракети, туку со американски приватни летала. Договорот што НАСА го има со Русија во вредност со 76 милиони долари истекува кон крајот на 2017 година. Иако договорот може да биде обновен, русите не очекуваат дека тоа ќе се случи. Ракометарите на Вардар, иако слабнати на завршниот турнир во СЕХА лигата, се надеваат на добар резултат. Двата ракометни клуба на Вардар ги добија термините за одигрувањето на мечевите од четвртфиналната сесија во Лигата на шампионите. Ракометарите на Вардар отпатуваа слабнати во Унгарија на завршниот турнир од СЕХА лигата. На списокот ги нема Дибиров, Брумен и Јабутовиќ, кои се повредени и останаа во Скопје да примаат терапија до конечно излекување. Инаку, противници на Вардар ќе бидат Мешков, Загреб и домаќинот Веспрем. Вардар утре во првото полуфинале ќе игра против Мешков со почеток во 17:45, а во второто полуфинале ќе се сретнат Загреб и Веспрем. Од ракометот и веста дека се одредени термините на ракометарите и ракометарките на Вардар во мечевите од Лигата на шампиони. Ракометарите првиот четвртфинален меч ќе го одиграат на 11 април, сабота во салата Јанес Сандалски со почеток во 18:45 против Килце. Ремонтот е закажан на 19 април во Полска во 15:30. Ракометарките на Вардар во првата четвртфинална пресветка против Џер ќе настапат на домашен терен на 4 април, сабота во 19 часот. Ремонтот е на 12 април во недела од 16:30 во Унгарија. Во вестите од меѓународната сцена издвојуваме. Вечера продолжуваат надпреварите од кошаркарската Евролига. Финалето во шпанскиот фудбалски куп со мнозинство гласови одлучено е да се игра во Барселона. Колумбискиот фудбалски ас Радамел Фалкао доби одлична понуда да се пресели во Ливерпул. Вечера во кошаркарската Евролига на програмата се неколку интересни мечеви кои можете битно да влијаат на конечниот распоред на екипите за понатамошната фаза. Го извојуваме дербито во кое ќе се сретнат Олимпијакос и Анадолу Ефес, додека во другите мечеви се среќаваат Фенербахче Улкеруни Каха, Алба Црвена звезда и Армани Лаборал Куќа. Фудбалската федерација на Шпанија реши финалето на купот кој се игра под покровителство на шпанскиот крал Хуан Карлос да се игра на 30 мај во Барселона на Nou Camp. Со оглед на фактот дека Барселона е веќе финалист, шансите на каталонците за триумф се поголеми во дуелот со вториот финалист екипата на Атлетик Билбао. Кандидати за организација на финалето беа и градовите Севилја и Валенсија, но на крајот победи Барселона со 26-18 во гласови. Последен пат Барселона беше домаќин во 2010 година, кога во финалето игра Севилја и Атлетико Мадрид. Англискиот премиер лигаш Ливерпул залетува најавува комплетно реновирање на екипата. Менаџерот Брендан Роџерс најави дека отказ во тимот ќе добијат тројца фудбалери кои не ги оправдаа очекувањата и тоа: Балотели, Ламберт и Борини. Во Ливерпул веќе е ангажирано првото засилување белгијанецот Ориги, додека најголема желба на Роџерс е колумбиецот Фалкао, за кого се предвидува богата понуда. Променливо облачно со локален повремен дожд, такво е времето денеска. Пообилни врнежи ќе има утре кон крајот на денот и во текот на ноќта, кога се очекува врнежите да се прошират насекаде. Локално врнежите ќе бидат поројни, проследени со грмежи, особено во јужните делови. Ќе дува умерен југоисточен ветер, дневните температури ќе се движат од 6 до 17 целзиусови степени. Метео.
Јас ви благодарам за вниманието, останете со К3.